Од утре такси превозот во Делчево поскапува за 10 денари. 19 автотакси компании регистрирани за превоз на патници во Општина Делчево на заедничка средба се договорија минимално да ја покачат цената, така што од утре на место 40 денари, граѓаните за користење на услугата такси превоз во градот ќе плаќаат 50 денари, како и за превоз до сите релации до Општинските села на досегашната цена ќе треба да додадат уште 10 денари. Исто така, нова заедничка средба такси компаниите се договорија сите да ја почитуваат оваа одлука и на граѓаните да им наплаќаат иста цена. Меѓутоа, овие цени ќе важат само до 15 октомври, доколка сите такси компании ќе мора да наплаќаат по таксиметар, односно 15 октомври е рокот до кога сите такси возила треба да имаат вграден уред за определување на цената по километар. Цената по таксиметар, која од 15 октомври ќе треба да се применува, е определена и изгласана на една од последните седници на Советот на Општина Делчево. Според оваа одлука, стартната цена ќе биде 25 денари, плюс 15 денари за секој поминат километар. Инспекторатот по 15 октомври строго ќе ги контролира такси превозниците и сите оние кои превезуваат патници без вклучен таксиметар. Од инспекторатот предупредуваат дека по 15 октомври строго ќе се контролираат такси превозниците и сите оние кои превезуваат патници без вклучен таксиметар ќе бидат строго казнувани согласно законот и одлуката од Советот на Општина Делчево.